Проценките утврдија над 80-процентно измрзнување на овошките и лозјата во Штипско. Ова се официјалните резултати од Комисијата за проценка на штета, која заврши со проверката на степенот на измрзнување од пролетните мразеви на територијата на Штип и Карбинци. Кај лозовите насади некаде имаме, може да се каже, до 80 проценти ќе има Штипско, а додека овошките малку повеќе, зависност од реонот, но пак и тука некаде меѓу 50 и 70 проценти во овоштарство. Малку е помалку, но највише се осети лозовите насади. Комисијата за проценка на штета посети 590 овошни и лозови насади во Штипско и Карбинско, толку колку што имаше поднесени барања. За сите нив, комисијата направила официјални записници. Сите записи се доставени до подрачјето до Министерството за земјоделие, така да понатаму процедурата е, тие ги доставуваат до Министерството за земјоделие во Скопје и процедурата е најверојатно исплата на штетите на земјоделци според процентуалното на оштетување од мразот. Вообичаено, обештетувањето е во висина од 15 проценти од проценетата вредност. Парите не само што се малку, туку е прашање и кога и дали нив земјоделците ќе ги добијат. Што ќе рече, стапот по нивниот грб при секоја елементарна непогода удира два пати.